Го следите дневникот на Телевизија Плюс за последниот ден од септември. Ова се настаните на денот. Тече имунизацијата со трета доза. Вечерва представата Боинг Боинг од Винковци. ЖРК Куманово го декласираше Кузман Вардар. Во тек имунизацијата со трета доза од вакцината Pfizer на пунктот во Куманово. Се вакцинираат здравствени работници и постари лица. За прва доза пунктот располага со вакцините Pfizer и AstraZeneca, а се врши и ревакцина со Sinovac. На пунктот во Куманово продолжува масовната вакцинација. Течи имунизацијата со трета доза. Се аплицира вакцината Pfizer без оглед на предходните две дози. За сега со трета доза се имунизираат здравствените работници и повозрасните лица. Во однос на несаканите реакции после третата доза, до сега граѓаните не се жалат на појава на несакани реакции, истите се како и после апликација на првите две дози. Што се како болка на местото на ободот, омалаксаност, главоболка, но сите тие симптоми траат максимум до 3 дена и се повлекуваат. Пунктот во Куманово во моментов располага со вакцините Pfizer, AstraZeneca за повозрасни и се врши ревакцинација со Sinovac. До сега во Куманово се аплицирани над 70.000 дози вакцини. Нови 494 случаи на COVID-19 на ниво на државата во текот на изминатото денонотие регистрира Министерството за здравство согласно податоците од Институтот за јавно здравје од направените 3425 тестирања. Од вкупниот број новозаболени, 49 пациенти се од Куманово. Регистрирани се и 474 оздравени пациенти, меѓу нив од Куманово 30. Во текот на изминатите 24 часа починале 12 лица, од нив едно лице од Куманово на возраст од 66 години. Дополнително, согласно регистрот на умрени лица со дијагноза на COVID-19, од мој термин пријавени се уште 10 лица починати со датум на смрт од 7 до 29 септември. Меѓу пријавените има и две лица од Куманово. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 191.408. Бројката на оздравени пациенти е 172.653, на починати е 6.668, а бројот на активни случаи изнесува 12.087. Бројот на активни случаи во Куманово изнесува 992. Во текот на вчерашниот ден аплицирани се вкупно 3014 дози вакцини, од кои 1240 се аплицирани како прва доза, 1730 се ревакцинирани, а 44 граѓани примиле трета доза вакцина. Заклучно, со 29 септември вкупно се вакцинирани 786.979 граѓани, ревакцинирани се 726.625, а трета доза примиле 181 граѓанин. 52% од граѓаните над 40 годишна возраст се ревакцинирани, а 32% од популацијата помеѓу 18 и 39 години примиле барем една доза вакцина. Опфатот со вакцинација со една доза вакцина на полнолетната популација е 47,2%, а со две дози опфатени се 43,6% од граѓаните над 18 години. Според бројот на аплицирани вакцини, 38% од целата популација во нашата земја е вакцинирана, а 35% од популацијата во државата примила две дози вакцина. Во текот на изминатото денонотие, според статистиката на МВР, по однос на уредбата за задолжително носење заштита на лицето, евидентирано е дека на ниво на секторот за внатрешни работи Куманово, три лица не ја почитувале и тоа на подрачјето на Кратово. За истите ке следуваат соодветни мерки со општија надлежните. Кандидатот за советник од Граѓанската иницијатива за наше Куманово Николај Павловски денеска на пресконференција обвини дека во пресрет на локалните избори СДСМ во Куманово врши притисоци врз вработените во државните институции, полицијата, градинките и образованието. Повеќе детали од изјавата на Павловски.
СДСМ во Куманово врши притисоци врз вработени во секторот за внатрешни работи при Министерството за внатрешни работи, во здравствените установи, во градинките и на вработени во образовните институции. Од фотографијата која што можете и вие да ја погледнете, ќе во очите злоупотреби, нефер и недемократски процес за предстојните локални избори. Во пораката која што СДСМ Куманово ја испраќа до вработени во државните институции, јасно бара од нив капитените на список да достават 10 до 15 гласачи, а списоците да бидат доставени до четврток 16 септември 00, за потоа да можат да ги комплетираат и однесат во партија. Овие списоци требало да содржат име и презиме, година на раѓање и телефонски број. На 11 септември апелиравме дека се вршат зачестени притисоци врз нашите сограѓани. Ова е недозволиво. Заканите и притисоците во Куманово не може да поминат, затоа што Куманово е погрешен град за вршење притисок. Да подсетам дека председателот на Обштинската организација на СДСМ во Куманово и пратеник Мартин Костовски неодамна искажа невистини дека имало недолично однесување и злоупотреба на институциите со притисоци и закани во пресрет на локалните избори. Ова е апсолутно неточно и веднаш апелиравме да пријават до надлежните институции. Граѓанската иницијатива за наше Куманово е згрозена од ваквото недолично однесување на власта во пресред на локалните избори. Бараме институциите на системот да почнат да ја работат својата работа и да спречуваат ваков тип на притисоци. Изградба на нови градинки, реконструкција на повеќе основни и средни училишта, развој на уметноста и културата во Куманово предвидува програмата на СДСМ и коалицијата за мандатниот период од 2021 до 2025 година. Обезбедување на современи услови за правилен раст и развој на најмалите преку изградба на две нови градинки во населбите Перо Чичо и Тоде Мендел е само дел од она за што ќе се залага СДСМ во мандатниот период 2021-2025 година, истакна на денешната пресконференција Симона Јакимовска, кандидат за советник во Советот на Обштината. Со програмата се предвидува и реконструкција на повеќе основни и средни училишта. Најинфрашири во Караджиќ, Кочо Рацин, Христијан Карпош, 11 октомври, Перо Наков, Магдалена Антова, Гоце Делчев, Крсте Мистерков и Браќа Миладиновци, Толизор Домис, подрачни училишта во село Режановце, село Доброшане, село Билјановце, село Орашат, село Кучкарево, село Габреш и село Градиште. Ништо толку силно не ги отвара видиците на индивидуата, како што тоа го чинат културата и уметноста. Поради тоа, особено внимание посветуваме на развитокот на културата и уметноста преку финансирање на постоечките културни настани во нашиот град. Се со цел да потикнеме интерес кај сите целни групи на граѓани. А со фестивал Кумановско културно лето, фестивал на краткометражен документарен филм, фестивал на графити и фестивал на фолклор, како и со други програмски содржини, проткаени со музика, театар, филм, ликовна, сценска уметност и мултимедијални форми, ќе ги обединиме сите креативни, уметнички, организациони, материјални, финансиски и други потенцијали од нашиот град. Јакимовска ги повика граѓаните да направат добар избор за најдоброто за општина Куманово. Најголемата статистичка операција која почна на 5 септември завршува денеска. Според последните податоци на Државниот завод за статистика, досега попишани се 1.813.153 лица, 562.110 домаќинства и 822.575 станови. Преку веб апликацијата на ДЗС за странство пак попишани се 203.144 лица. Од ДЗС повторно подсетија дека граѓаните може да го извршат попишувањето и во некои од пунктовите за попишување кои се отворени во општините. Последниот попис, спроведен во Земјава, беше во 2002 година, според кој било утврдено население од 2.022.547 лица.
На сцената на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев вчера вечер беше изведена представата «Пасивно пушење» во рамките на Меѓународниот театарски фестивал «Денови на комедија». Станува збор за представа под текстот на Небојша Ромчевиќ во режија на Ненад Витанов. Во комедијата игра Владимир Тулиев, Пеце Ристевски, Миле Вратеовски, Кристина Атанасова Арсова и Марија Минчева Андонов. Фестивалот продолжува и вечерва кога пред кумановската публика ќе игра градско казалиште Јоза Ивакиќ од Винковци, Република Хрватска со представата Боинг Боинг. Представата е според текстот на Марк Камолети, а во режија на Нина Клефлин. Играат Ведран Дакиќ, Владимир Андриќ, Сања Тот, Јосипа Оршолиќ и Матеа Марушиќ, како и Зденка Шустиќ. Комедијата започнува во 20 часот. Во продолжение следуваат и вестите од Македонија. Луѓето кои одбиваат да се попишат треба да бидат санкционирани, изјави премиерот Зоран Заев, одговарајќи на новинарско прашање зошто не побарале да се продолжи рокот на регистрирање и што ќе биде со тие луѓе што не се попишани. Премиерот Заев наведе дека сите знаат како тече процесот на попишување, бидејќи внатре најголем број од податоците ги има во базите. Прашањата кои се прашуваат се неколку: етничката определеност, религиската определеност, начинот на одење и враќање од работа или слични прашања. Сите тие прашања или 1% ако останат, не биле попишани од две причини. Прво, луѓето кои што одбиваат да се попишат и тие треба да бидат санкционирани. Наместо 40 часа, администрацијата ќе работи по 36 часа во неделата или по 8 часа од понеделник до четврток и само 4 часа во петок. Ова е предвидено во новиот закон за административни службеници, кој сега е во нацрт верзија, а е објавен на ЕНЕР. Го подготви Министерството за информатичко општество и администрација. Во членот 55 од законот кој се однесува на работното време пишува: полното работно време на административните службеници изнесува 36 часа неделно, односно 8 часа дневно од понеделник до четврток и 4 часа дневно во петок, доколку со закон или колективен договор поинаку не е утврдено. Според актуелниот закон, администрацијата работи 40 работни часа неделно, секој ден од 7:30 или од 8:30 часот до 15:30 или до 16:30 часот. Министерството за образование и наука информира дека од утре повторно може да се аплицира на јавниот повик за остварување на правото на субвенциониран студентски оброк. Вториот рок трае до 31 октомври и се однесува на сите новозапишани студенти, но и на оние кои ги исполнуваат условите, но не успеале да се пријават и да го остварат ова право во првиот рок. Пријавувањето за субвенциониран студентски оброк е дигитализирано, односно се спроведува исклучиво електронски преку порталот euslugi.mon.gov.mk и е многу едноставно со прикачување на само два документи, пријава и изјава за точност на податоци и се наведуваат податоци за лична трансакцијска сметка. Во рамки на првиот рок пристигнаа вкупно 21.693 апликации, додека правото на субвенциониран студентски оброк го остварија вкупно 18.149 студенти. Дополнително, во фаза на разгледување се сите пристигнати приговори, а подносителите за конечната одлука ќе бидат известени во текот на следната работна недела. Субвенционираниот студентски оброк е системско решение уредено со закон, со кое на младите значително им се олеснува животот за време на студирањето, односно добиваат по 2400 денари 9 месеци во годината средства наменети за купување здрави оброци. Ракометарките на Куманово убедливо славеа над Кузман Вардар во рамките на третото коло домашниот женски шампионат, откако на гостински терен ги совладаа со 14:53. Граматова Пена со 11 голови беше најефикасен играч, по 10 погодоци имаат Ива Димитриевска и Тамара Боризовска. 9 има Матеа Јовановска, 6 голови има Сузана Зечевиќ. 3 има на Марија Димитриевска, со по 2 гола мечот го завршија Јована Кипријановска и Јована Живковска.
Полициски службеници од Оделот за криминалистичка полиција, сектор за обшти насилен криминал при МВР, подобиено барање од Интерпол Белград, а во координација со секторот за меѓународна полициска соработка, СВР Куманово, ОВР Кавадарци и регионалниот центар за гранични работи Север, вчера на територијата на општина Кавадарци пронашли и привеле 43-годишен српски државјанин од Пожаравац, кој во Србија е осумничен за сторено кривично дело свирепо убиство на неговиот брат, информираат од МВР. Приведениот е предаден на полициски службеници од Република Србија за понатамошна постапка, информираат од МВР. Времето денеска во Куманево беше облачно со максимална дневна температура од 16 степени и минимална утринска од 9 степени Целзиусови. И за утре метеоролозите најавуваат облачно време со дневна температура која ќе достигне до 20 степен и утринска која ќе изнесува 5 степени Целзиусови. Ви благодариме на довербата. Имајте пријатна вечер.